Председател на влада на Република Северна Македонија, господин Димитар Ковачевски. Почитувана прва дама на Република Северна Македонија, професор доктор Елизабета Георгиевска. Почитувана екселенција, амбасадорка на Република Северна Македонија на Америка во Република Северна Македонија, госпоѓа Ангела Прајс Агелер. Почитуван министер за здравство на Република Северна Македонија, доктор Фатмир Меджити. Почитувана заменик министер на здравство на Република Северна Македонија доктор Маја Мановелева, почитуван ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи професор Николај Анкуловски, почитувана професор Ана Данева Маркова, советник за здравство на премиерот на Република Северна Македонија, почитувани директори на Фондот на здравство на Република Северна Македонија Магдалена Филиповска Грашковска и Мила Сугаров, почитувани директори на здравствени установи, колеги доктори, сите гастровци кои се вработени на нашава клиника, почитувани представници на медиуми, драги пријатели. Сите сакаат да работат во достоинствени услови и да им е убаво на работа. Затоа ми е голема чест и задоволство што сме денес тука да го обележиме завршувањето на реновирањето на делот од клиниката за гастроентерохепатологија, кој практично опфаќа половина од просторот со кој го располагаме, а каде се сместени одделите за интензивна, за постинтензивна, кабинетите за диагностички и интервентни процедури. Проектот за реконструкција го завршивме, кој го завршивме е голем и значаен, бидејќи ова е прво темелно реновирање од период подолг од 60 години. Голема е радоста да кажеме дека нашите пациенти и здравствениот персонал кој е дел на оваа клиника добиваат модерен простор кој целосно ги задоволува највисоките стандарди за медицински третман и нега. Сакам да истакнам, како што слушнавте, дека реализацијата на овој проект е овозможена благодарение на големата финансиска подршка од командата на Соединетите Американски држави за Европа, како и подршката на Американската амбасада во земјава. Би сакала да се заблагодарам на несебичната логистичка поддршка на господинот Хозе Хернандес, кој е сениор проект менеджер во НАФАК Еурофасен, за сета све што направи за нас, го чекаме да дојде најбрзо што може. Клиниката е реновирана од корен, со поставување на водоводна, електрична нова инсталација, нови подови, плочки. Имаме конечно систем за централна вентилација, имаме централен кислород кој е поставен на секој кревет. Овозможено е на пациентите да повикаат болнички персонал во секој момент со аларм. Обновени се и работните простории на медицинскиот персонал. Би сакала пред се да искажам посебна благодарност за професионалниот пристап во работата и квалитетната услуга која испорача главниот изведувач на градежните работи ДОТ Архитекти Груп. Човек е богат онолку колку што има пријатели. Јас сум среќна што сме ние со пријатели кои сакаат да ни помогнат да ова денес изгледа овака како што е потпуно комплетно опремено. Во опремување на просторот и дополнувањето на опремата, несебична подршка ни дадоа Министерство за здравство и Клиниката за инфективни болести, Евана Македонија, Алкалоид Конс и Такеда, ИУТ Кредит Банка, Царсо, Спарта Дојел, Фарма Амикус, Бимек и доктор Пановски. Пред неполни 4 години го реновиравме третиот крат на клиниката. Во амбулантниот дел го отворивме Центарот за болести на Црндроп, што значи дека денес означуваме комплетно завршување на еден процес и може да се каже дека имаме најсовремени услови за работа што одговараат на терцијарна здравствена установа, која е единствена од оваков вид во нашава земја. Бројките покажуваат дека процесот на реновирање одеше паралелно со бројот на згрижени пациенти и реализирани здравствени услуги. Минатата година реализиравме 18.118 амбулански прегледи, 8.594 ендоскопски процедури, а во првите два месеци од оваа година таа изнесува 1383 ендоскопски процедури.
беа направени 5559 ултразвучни прегледи и 2608 процедури водени под ултразвук. И покрај тоа што работевме изминатата година од јуни месец со две третини од болничкиот капацитет, ние реализиравме 2350 хоспитализирање на пациенти. Јас морам со гордост да кажам дека Универзитетската клиника за гастроентерохепатологија нема долгови. Тоа е посебно важно. Исто така би сакала да се заблагодарам на сите колеги од другите здравствени установи кои имаа разбирање дека имаме мањак на кревети, кои соработуваа со нас околу по-добар третман на заедничките пациенти. Клиниката за гастроентерохепатологија е доказ дека кога се сака, се може. Со меѓусобна подршка на сите вработени, јас морам да кажам дека кога не работеа лифтовите, нашите вработени на раце од подрумно се ствари, до први спрат. Целиот медицински персонал, сестри, болничари, хигиеничари, административниот персонал, сите поединачно со својето професионален придонес го создаваат успехот на оваа клиника. Денес заокружуваме еден циклус, но имаме многу планови за воиднина и ние нема да застанеме на ова. Ви благодарам.